Така ќе навиваме за Македонија, секако Македонија Иран игра, започнате ракометот. Ќе ја бодриме Македонија и одиме на втора победа, победа, така да. Смеам да свирам еднаш навијачки. Ајде, ајде. Доста. Си извинувам на сите. Значи, мене ме интересува што има таму. Близу Северниот пол, затоа што не отидовте баш до Северниот пол, така. Значи, што правевте навечер, освен што ги гледавте тие аурори, освен што живавте во убавината на природата таму и се останато, не знам, во погледот во небото и така натаму? Па, буквално само тоа го правевме. Сега, само тоа? Моментално, овој период, нели, зима, кога е, таму е 6 месеци ноќ, има некој самрак ден кој што трае од 11 и пол препладне до 1 час од попладне. Самрак, не знам како да долувам, освен како кај нас кога е 4 попладне, 16 часот. Така него потоа заоѓа сонцето кој што не се ни појавува и почнува да излегува месечината. И многу се губи представа за време. Тоа беше многу интересно. Седиме, ручаме, да речеме, ти поминува време, мислиш дека е веќе 10 навечер, излегува дека е 3,5-4 попладне. Буквално се боревме со тоа, сите бевме некако така апатични, прави збор ли е тоа? Кога ти се спие, кога да, се... Да. От, не е битно, поправете ме ако грешам, пишете твитче некоје. Беше многу интересно, од сабајле кога ќе се разбудиш буквално лисици, диви лисици, ти шетат, не чувани лисици, шетат, ги... манчо, пред куќа, да, да. Ги гледаш елен и ирваси како поминуваат, навечер се случаат волци како завиваат, кучиња како лаат и се нервираат, нели? А добро, животни се... има, луѓе има. Пасите и... на Дедо Мраз може би? Па се надевам дека тие ги видовме, ја тоа Дедо Мраз да го барам. Да. Не го видов Дедо Мраз, ама ми го даде најубавиот поклон, како што кажа во стилот. Како луѓето живеат таму, нормално, баш нормално? Ни виме сосема нормално, искрено да ти кажам. Еве, еден пример да кажам, да речеме швегијаните слободно чекорат по смрзнатото езеро, што беше Тунетрес, мислам дека се викаше, се може да го сгрешам името, се надевам дека нема да ми замери. Они слободно чекорат додека за нас сите ти интеракции, мислам, што движењата на езерото од памет не вадиш. Буквално громогласни бе, како земјата, они не реагираат на тоа. Очигледно си се навикнати буквално на сето она што им го нуди природата околу нив, окружувањето. Живеат сосема нормално, супер име, очигледно. Имат населене тој дел исто и со сами people, така се нарекуваат тие сами people, сами луѓе. Ама не се сами. Мислам, не само таму сме ние да ги дружиме. Станува збор за инуити, староседелци на тој крај од Европа, од Шведска. И имаат многу туристи. Морам тоа да го кажам, пак преме муаве за Шведска е. Значи 20 лета има сигурно во денот кој што слетуваат и полетуваат околу 1500 до 2000 туристи дневно поминуваат, иако тој реон, таа регија е населена само со 100 луѓе. Добро, и главната атракција луѓево што се потегнуваат да одат на минус 100 Аурора. Е аурората. Аурора. Режија пуштате да видат луѓето да имаат представа што е тоа, а ти можеш нели малку да не запознаеш кога се појавува, што се појавува, зашто. Па, аурората е се создава од како да кажам, експлозиите сонцето. Тоа е баш вака, што, така? Буквално брзано не е ништо. Има сега вака. Ова што го гледате се малце може да станува збор за таймлапси, малце побрз оди, ама начекав ми ние аурори кои што со приближно оваа брзина се движа, понекоја седат и по час и половина на небото. Дај значи, појасниме понека... на луѓето што се аурори. Ова се фактички експлозиите од сонцето што ги испушта и во судирот со магнетните полења на земјата, испуштаат фотони, поточно светлина. На кратко и најпросто кажам. Така. Значи да повеќе не ни знам да објаснам, ќе треба да се обратат кај во Скопското астрономско друштво и да дознаат нешто повеќе, затоа што они се стручните лица, голем поздрав до нив. Затоа што да не беа они, искрено можна никогаш немаше да се одлучам на оваа авантура. Така. Одлично. Те чекаме тога следен пат со да нова авантура, така. Да, овој пат летна авантура, друштво имаш, имаш желба, Амазонија ќе биде следната дестинација, па супер одлично. Пази на крокодилите таму, ти благодарам многу и многу успеси во 2015. Нема поголем предатор од мене. Благодарам. Драги гледачи, за кратко повторно овде со новите гости.